Од 125 полуматуранти во Виница, 95 доставиле документи за упис во Средното општинско училиште „Ванчо Праке“. Останатите бараат други алтернативни насоки во регионот. Според неофицијалните информации, расте интересот за медицина, профил кој го има само во Штип. Нашето училиште распиша оглас за 170 ученици во гимназиска струка, исто толку ученици во струките кои што се текстилна, машинска, сообраќајна, хемиска и текстилна трет степен. Прво, кажеме дека резултатите се под нашите очекувања, бидејќи ние распишавме оглас каде што баравме за девет паралелки, но бројката која што имаме запишано, односно имаме прво пријавено, а имаме запишано, е доста мала. Во првиот уписен рок, во првото пријавување, имаме пријавени ученици 95, а имаме запишано 63 ученика. Што значи дека во нашата општина, во сите четири основни училишта завршуваат 125 ученика, од кои 125 ученика, само 85 ученика се запишале во нашата општина. Имаме девет ученика кои што доаѓаат од други општини, тоа се Зрновци и Оризари. Според контактите кои што ги имавме со другите средни училишта, најголем интерес има за медицинските училишта, особено за смерот сестри, каде што е голем број на ученици и од нашата општина кои што се запишале таму. Пред се тоа се солидни ученици со одличен успех и тие се запишуваат во медицинско училиште. Годинава значително опаднало интересот и за гимназиско образование. Споредбено со претходните години, учениците се одлучуваат за сообраќајна, електро и машинска струка. Секако дека не можеме да ги потполниме сите тие паралелки кои што ги бараме, девет паралелки, но се надеваме дека ќе го извадиме максимумот, бидејќи во стручните училишта, иако бројот е мал, ние според огласот кој што го имаме, можеме бројот на поените да ги намалиме за 10, со тоа што стручните ќе ги потполниме паралелки, додека малку потешка ситуација ќе биде во гимназиско. Во гимназиско образование имаме пријавени само 55 ученика, од кои што 55 ученика, 47 исполнуваат условите, што значи дека имаме негде околу 123 места слободни, што, не, слободно може да кажам, тешко може да се исполни. Надеваме се дека некои од тие ученици кои што нема да бидат примани во другите училишта, како на пример што го спомнав медицинското, може да дојдат, за да можеме барем тој минимум од четири паралелки да биде потполнет во нашето училиште. Обидот да заживее и да се реактивира прехрамбената струка не вроди со плод. Резултатот од првото пријавување е нула пријавени ученици. Училиштето со оптимизам дека сепак со вториот уписен рок ќе го исполнат посакуваниот лимит на ученици и паралелки, а за денот на градот Павловден планираат свеченост со доделување на 120 дипломи на матурантите надвор од училиштето.